Почитаме вече да дадете назад в емисията, да ви посетам дека гостите ми е Самуил Малчевски, планешният лидер на ССУ КМ. Самуил, ме интересира, кое е твоето мислене за ono што се случва около младите, около образованието? Кой е твоето став? Много дискутабилна тема и много широка, широка за дискусия. Дали тебе генерално ти се допадна идеята за дисперзирани студии пред се? Види се, значи, генерално Европа оди, под мотото, значи, Европската университетска асоциация, 2012 до 2015 ги има прогласено за години на силна Европа, силно образование. Значи, се оди кон инвестирање во високото образование, отварање на што е можно повеќе опции за младите луѓе во државите членки на Европската унија. Нормално Македонија како членка за, тоест кандидат за членство во Европската унија, нормално е да се труди што е можно повеќе да отвори универзитети и се. Некаде тие диспрезирани студии се покажа ако исправни, некаде се покажа ако око тотален промаше. Сега генерално не би навлегувал зошто и како е тоа така, зошто немам валидни информации дали е тоа до универзитетите, дали е тоа до неажулноста на Министерството за образование и наука, дали е тоа до незаинтересираноста на младите да студираат. Предпоставам дека ти не си еден од оние кои што настапуваат доста елитистички и го навредуваат проектот како е секое село или сеак има школа, само ускупи треба да има. Колку повеќе опции за младите луѓе во оваа држава, толку е поубаво. Значи, ние треба да престанеме веќе да размислуваме централистички и да мислиме дека Скопје е центар на светот и центар на Македонија. Ние треба да им даваме избор, па некој сака да, кај сака абсолютно. Нека студираат. Значи, ти дајам 5-6 избори на младите луѓе. Да, значи, па тој кај сака некој. Колку му е дозна чергата, така? Абсолютно, да. Во ние момент не смееме да тргнеме од помислата дека секое село има универзитет. Па видете, зошто младите да не учат и да не студираат? Значи, ајде да тргнеме од позиција на млад човек. Нека вложат во себе. Зошто да тој да не може да вложи во себе, а нормално е дека поубаво може да се снајде во средината во која што доаѓа. Друг генерален проблем со младите во оваа држава, значи е слабиот невладин сектор и она што во континуитет последниве 20 години се случува, значи ерозијата на невладиниот сектор во оваа држава. Значи тоа генерално можеме да го воочиме проблемот во кој тоа е еден човек, една фондација и тие буквално последниве 20 години вршат узурпација на секоја добра идеја во младите и во младинскиот сектор во оваа држава. Друго што под моја гледна точка е за позарување, што во последниве 2-3 години се појавува и други невладени организации кои што па за разлика од нив им покажуваат што е спротивно како треба да се развива невладиниот сектор. Тука за пофол би треба да се спомене Центарот за институционален развој или ЦИРА скратено со седиште во Скопје. Значи, дечките последниве 2 години страшно многу направија во невладиниот сектор и го направија исправно и вистинско, на како што треба да биде невладиниот сектор. Исто така, не имаме проблем на образовниот систем. Значи, колку и ние да сакаме да кажеме дека ние имаме елитен образовен систем, за жал, нашиот македонски образовен систем беше дел од големиот нелигословенски образовен систем. Од 1991 година наваму, значи, ние сме имале обиди за подобрување на македонскиот образовен систем со парцијални решенија. Значи, решенија кои што не го подобри образовниот систем, напротив, внесе дополнителна ерозија во исти. Дали мислиш дека приватните универзитети сега прават некоја конкуренција, пак ги тераат државните малку да го подобруваат, да ги подобруваат условите, да ги подобруваат сервисите? Не, види, што се несува на високото образование, значи, тука е проблем на стратегија за развој на високо образование. Значи, за волја на вистината во нашата држава секој трет дипломиран направен, секој четврт дипломиран на педагошки, секој петти дипломиран на економски. Значи, ние тука на вистина имаме проблем со високото образование и со развојот на високото образование. Самиот и си свесен дека последните законски мини беа само парцијално решение кој што не го подобрија системот. Напротив, внесува низа компликации во системот кој што дополнително ќе го отежнат истиот. Истото се случуваше и со основното и со средното образование. Па не се случуваат неквалитетни наставни планови и програми, не се случуваат неквалитетни учебници, не се случува слаб просветен инспекторат кој што не си обавува работата како што треба. Значи, сето тоа се проблеми кои што мора од корен да се сменат. И има начин како да се сменат. Наставните планови и програми можат многу квалитетно да се сменат доколку се Бирото за развој на образование се трансформира во Државен совет за образование, тело кое што ќе се бира во парламент.
доколку педагошката служба би се трансформирала во Државен совет за дидактички средства, кој што ќе се бира во парламент на дискусија. Значи, ние зборуваме за деполитизација на образовниот систем, че нашите политички елити со години зборуваат за деполитизација на образовниот систем, а никој вистински не го поставува проблема. Ајде да излеземе во собрание, тие луѓе кои што ќе се бираат во Државниот совет за образование и во Државниот совет за дидактички средства, да ги бираме во собрание со дебата, па да видиме дали тие луѓе по биографии. Кој е твојот став за оној учебник што хомосексуалците беа наречени за болни луѓе и така ги учат децата дека тие се болни луѓе? Значи, јас по природа сум десничар. А ставовите на десничарите ги знаете какви се. А тоа што ти го зборуваш 1980 година го пишуваш во сите светски учебници. Буквално во сите светски учебници. Едната му што политиката си го прави своето, тоа е друга приказна. Значи ти се согласуваш со тоа дека тие се болни луѓе? Па, може не со таа формулација, но дека имаат здравствени проблеми, да. Тоа значи дека тие може да се излечат, така? Па, апсолутно да. Тоа што сите психијатри во цел свет велат дека тоа е неизлечиво. А видите, тоа е ствар на политика. Значи кога 1980 година, значи сите учебници и лекари во светот кажуваат дека тоа е болест. Значи ние не можеме сега да заради некој политички. Добре, вече 32-а, 3-та ги убиваат. Те треба почнеме да ги убиваме. Значи како Хитлер ги убиваш? Апсолутно не. Апсолутно сега да не забегуваме во тие филмови. Значи, треба се болни, да се оди кон едукација. Кон едукација на тие луѓе, да видиме, значи да се види општеството, ја и ти не сме моќни тоа да го видиме, значи си има факултети, стручњаци, си има... Каков десничар се гледа себе си, како европски десничар или како американски десничар? Па, апсолутно како американски десничар. Значи, оно што се нарекува европска десница, тебе те е прелиберално, така? Па, апсолутно да. Во многу големи, значи зависи од држава до држава. Mm-hmm. Значи во многу големи држави европските десничари се премногу либерални и суштина само де факто се десничари на хартија, не се десничари и во реалност и во пракса. Mm-hmm. Значи она верба за семејство, значи се знае десницата како десница предпочита на вербата во семејството како единица вредност, вербата во христијанството, во демохристијанството. Така да Дали според тебе ВМРО ДПМ не е доволно десница како ти биш, што би сакал да биде? Види, значи... Тука пред се мислам на економскиот пакет. Бидејќи ти има доста економски потези кои што се левичарски. Види, значи, ние сме социјална држава, прилична држава која што е на работ на маргините на екзистенција. И нормално е некогаш да се отстапи од некои правила за да се подобри животот на младите луѓи и општо на граѓаните на Република Македонија. Но едно е факт. Значи, се срдечната помош кој што ВМРО ДПМ ни дава на Македонската православна црква и обидот на ВМРО ДПМ да веронауката или како и год да го крстиме тој предмет, едноставно бунтонот или враќањето на семејните вредности од мали нозе кај малите деца, дефинитивно се двата најдесничарски потези кои што оваа влада ги има направено. Зошто јас ја почитувам и се уште се залагам за таа идеја за враќање на оние семејни вредности. Кои се тие семејни вредности, Самуел? Па на разбирање, на почитување на возрастните, на почитување на пријателите, значи на почит према авторитети во општество, значи не авторитети, значи авторитети кои што се покажани и докажани во својата струка. Значи пред се тие некои вредности во кои што ќе мора да... Кој е твој став како десничар околу еве оној случај последен за амнестија што се случи со хашките случаи? Кој е твој став? Не би го коментирал јас ето тоа. Зошто? Па едноставно да почекаме времето да покаже колку бил исправен или неисправен тој став. Мислам тој потек. Факт е дека злосторствата се случија, значи тоа никој не може да го спори. Факт е дека многу македонци пострадаја во таа приказна. Факт е дека 96 македонски бранители ги изгубија својот живот бранејќи оваа држава, што е неоспорен факт кој што никој не може да го спори. Не, аз зборам за овие сега хашките случаи. Факт за хашките случаи кои што беа противно на населението. Зошто сум резервиран во поглед на тоа? Бидејќи се плашиш дека некој ќе се навлети? Не, апсолутно не. Значи, мене формулацијата ми е спорена. Значи, јас не сум правник, но од некоја логика тргнувам, тие викаат дека освен за случаите за кои што Хашкиот трибунал поднел, како беше, постапка. Така, за овие 4 случаи Хашкиот трибунал поднел постапка. Повел. Значи, не дека не повел постапка.
но бидејќи нема ни на доволно ресурси да ја справи постапката, таа е вратена во Република Македонија. Да се разбереме, 2004